Официално сте член на Македонската академия и на науките и уметностите, академик. Што тоа значи за Универзитетот Гоце Делчев и што значи всушност ова, не би рекол титула, туку некој начин обврска во науката во едини? Јас би сакал да изразам огромна благодарност на Македонската академија на науките и уметностите, што е во постапката која се спроведуваше на МАНО. Вчера бев избран за дописен член на МАНО и мислам дека тоа за мене представува една особена чест, бидејќи тоа е една највисока научна установа во Република Македонија, која се развиваат науките на еден исклучително висок степен на развој. И мислам дека и за самиот универзитет представува особена потврда на работата на универзитетот во тоа што една највисока научна установа, не само научна и образовна установа, даде, да кажеме, потврда на тоа што го работиме како универзитет. И мислам дека е исклучително важно за универзитетот да имаме член во Македонската академија на науките и уметностите, бидејќи со тоа го потврдуваме и нашето присуство на високообразниот и научниот простор во Република Македонија. И мислам дека идните генерации кои доваѓаат се повеќе и повеќе аплицираат во ваквите форми на науката во Република Македонија. Мислам дека универзитетот ќе даде значаен придонес со други кадрови кои ќе дојдат после, бидејќи универзитетот има исклучително солиден научен потенцијал во младите кои се на универзитетот и мислам дека ова ќе представува и голем поттик и за нив.